почитувани медиуми, почитувани сограѓани. Денеска, заедно со сите советници кои го претставуваат мнозинството во Советот на општина Кочани, остваривме една неофицијална прошетка и еден неформален разговор за тоа како ќе се работи, за да може успешно да се одговори на интересите на сите граѓани на општина Кочани. Заклучокот е дека, за да може во целост да се реализираат проектите кои се ветени со програмата на општината, и е потребен градоначалник кој ќе има успешна соработка како со Советот, така и со централната власт на државата. Тој човек е Ратко Димитровски. На општина Кочани, па ниту на Советот на општината Кочани, не му е потребен кандидат со кој не би имало никаква соработка. Кандидат кој нема програма, нема никаква стратегија и кандидат со кого би можело да се створи хаос во работењето и функционирањето на општината. Лошиот избор во моментот може да не води само наназад и да предизвика хаос. Хаос од кој нема враќање назад. Во тој контекст, ВМРО-ДПМНЕ и Коалицијата за подобра Македонија уште еднаш ги повикуваат сите граѓани да ја дадат својата поддршка за единствениот кандидат, кој во моментот има кредибилитет, професионалност и капацитет да соработува со Советот. Да изберат кандидат со кој Советот ќе има и заеднички јазик и ќе даваат заеднички напори за развој на општината. Да ја дадат својата поддршка за господинот Ратко Димитровски. Ви благодарам.